Добър ден. Добре, що сме официални денеска? Како, мали? Я ще дубоко изпричавам. Я тражи Мария. Рекли су ми да он живи овде код вас. Я, брат! Кул! Тачно. Да паче, я сам негов брат. От кај си ја купи? Што то? Уе, парталчињала. Ков бе наплек за сиромашни си. Срамота е тако причати, господична. Ниште ми одговорили на питање. Јел овде живи Марио? Така се збори, а и некоја Јелена живела тука. Ај бе, не лупета, ебе облекало тело и ми изводи тука. Молим вас, позовите га. Кого? Марио. А ти кој си? Дарио. А драго ми е, јас сам Јелена Каралеуша. И да не стам да си нарачуеш храна, пошто јас имам шминки за нарачување. Не, хвала, не сам гладан. Да поновим, јас сте ме прекинули. Јас сам Дарио из Хрватске, а Марио је мој брат близанец. Близнак? Тачно. Кај е јело? Кај си тако зинула као да си видела ван земаљца? Па, може и сум видела, брат. Јо, посваджао сам се с Тонијем. Дај, јело, немој ме смарат, молим. Чекај ме малце, Марио тука, Марио на рецепција. Се катапултираше, бе, брат? Па, не мислиш валјда да сам се телепортирао? Не, нисам. И какве су ове глупости? Био сам на рецепцији пре пола сата. Па нисам ја влак македонских железница да не могу од рецепција до кухинје стич за пола сата. Дај, јело, брате, немој ме смарат. Имам за кухати, није ми сад до ничега. Еј, немој ти мене, брат. Нели бе, неаме тајни, брате. Јело, Мицко, па кај са да тебе? Наравно рече Дарио, тежок преваранци. Кај си то рекла? Дарио? Отко знаш ти нега? Шепе, има некој спреј у джеп, тоа у нос треба да му се стаи, окей ке биде. Уште одмал тоа му се дешавало. На Марио никогаш не ми кажал. Не на Марио, на Дарио. Има нешто друго што Марио не ти го кажал. Ма кој е Дарио? Е, па тоа не ти го кажал Марио. Ајде биде човекот ке ти умре! Зашо бе ја млада не се омужив? Сеја на 25 години со пациенти заглед. А комбинацијава на бракја од лоша полоша. Педер, пијаница и женет. Јелена, Марио е горе, Дарио, како беше? Горе, со несвести го спасуваат. Да. Инспектор Томе, каде е? Отиде у кафана, кауцијата ја пие. Значи, Ула, ако праша, ќе кажеш дека... Ќе и кажам дека инспектор Томе подитно те викнал у кафана. Не, во канцеларија. Важи? Браво, бе, Јеленче, браво. Значи, мозок си, мозок. А, бе, шефе, ја да имав мозок, немаше да завршам овдека со педер, пијаница и женет. Чекај, имаш некој нов, а не кажуваш, а? Уа, нов да имав. А бе, одма отказ дава ми се мужам некаде. Добар ден. Добар ден, повелете. Може да зборувам со некој од надлежните овде? Па, слободно кажете, јас сум најодговорна овде. Ама, ми треба одговорно лице. Одговорните лица не ни се баш за гледање. Јас сум најпредставителната тука. Видете, госпогице. Јелена. Госпогице Јелена. Да. Јас сум дојден овде да направам пленитба. Па ви успеа, веќе сум пленета. Мислам дека не се разбираме. Дојден сум да направам пленитба на движни и недвижни ствари. Па ти кажам право, баш имаш среќа, пошто сум и најподвижната тука. Госпогице Јелена, јас сум заменик извршител Марко Журбевски. И дојден сум да направам попис на движни и недвижни ствари по однос на долг кон водовод од 2000 евра. Извршител? Здраво. Имам резервација за двајца за ручен. Од Министерство за надворешне? Убавка. А две убавки ке сте? Молам? Ништо, ништо. Повелете, на кај кујната ке ви услужи куварот. Вамо? Благодарам. Молам. Шо треба?
rukavica izvadi, bre. Dobar den. Dobar den. Da imaš što imaš zadavanje, gitla. Ja sam tu kao za ručak, može? Što može, be? Ne smije ni narodna kujna, pa ručak da delim, a? Imam rezervacija na ime Ubavka. A be, ona Ubavka je, ama su tebe šupri na ručak, to ne mi je jasno. Devojka mi je. Da, be, da, devojka. Da, be, i mene Brad Pitt mi je večko. A može su kartice? Miličok. Super, izgledaš. Благодарам. Ако сакаш, викни го и ти, ово е твојот бред. Па заедно да ручам, а? Така, Убавка, брат, фино лепо ке си шета по Пета авенија, а ја на улица Мите Богоевски уресен. Ајде, ајде, Мичко. Можда дочи ќе неки прави американач, не овакав шкарт. Некој тазе раскинат, така шо пати поише. Добро вечер. Едно виски. Затворили сме веќе. Убавка ми раскина. А дупли виски долази одмах.